elementarni prava za da možete na prošetka i tako natamo, kontakt su semejstva, pa ima i djeca i tako natamo, ne bi se ostanao ovije segmenti. No, sakam da ako povtaram stavot na narodni od pravobranitelj ili misljenje to što najdovme vo pri našite posjeti, deka imame mnogo slag sistem za прифат на бегалците, а од друга страна, додека престојуваат тешко или никако не можат да ги остваруваат правата. Но за жал, од тоа, кога и ние укажавме на вакви работи, а тоа било уште пред две години, не е преземено ништо ни од формален, ни од реален аспект, ни законот не е подобрен за да има повеќе стандарди, за да возможува да остваруваат повеќе права и да не дојде до вакви катастрофални последици. Од друга страна, ни реалните овие сместувачките капацитети не се средени, нема капацитет Македонија тоа да го направи, а е должна како држава да го направи. Ни се случуваат и вакви трагедии да има и жртви, односно да ги изгубат животите и така натаму. Мислам дека властите во Македонија многу малку прават по однос, едно е по однос на нивните права, нивните можности да ги прифатат согласно стандардите и така натаму, а од друга страна уште помалку прават по однос на квалитетно информирање на граѓаните за да имаат добри информации. Сметам дека властите не се подготвени во Република Македонија во толкави размери да можат да прифаќаат мигранти, а да тие можат да ги остваруваат нивните права. Затоа и ја поздравувам идејата дека треба да се смени, односно да се надгради законската регулатива во која би се вградили и одредби кои ги овозможуваат таквите стандарди. А од друга страна треба и реално вложување, и реални средства треба за да може Македонија тоа да го направи.